Од 20-тина права што се остваруваат од областта на социјалната заштита во регионалниот центар за социјални работи во Прилеп, во изминатиот период најмалку 100-тина корисници нашле начин да го изиграат законот и неосновано да користат парични средства кои откако од страна на службите се откриваат се принудени да ги враќаат. За жал, значи уште кај некои корисници, дали заради неинформираност или заради затајување, се уште постои начин да ненавремено и неискрено ги дадат информациите за својата семејна и материјална или статусна состојба и сите оние кои дали една изјава, а понатаму сме добиле други податоци, единствено, значи, го прекинуваме правото и за тоа што предходно, иако користеле одреден период на време, го користеле правото, ние носиме решение и спогодби за враќање на неосновано искористените средства по основ на било кое право. Секакви основи постојат за одредени измени во семејството и тие се должни во рокот 15 дена било каква промена да ја пријават кај стручниот работник каде е предметот. Доколку не го направат тоа, ние добиваме по службена должност информации од било која служба, значи од зависност од предметот, го прекинуваме правото. Значи останува збор можда за 100-200 случаи. Значи не се само символично едно или две. Како социјална установа сепак им се дава можност на корисниците средствата кои ги користеле во периодот додека не ги исполнувале условите да ги вратат со спогодба и плаќање на рати. Кога семејството не исполнувало услови, го задолжуваме, ја задолжуваме странката со спогодба, значи не ги бараме средствата наеднаш да бидат вратени, туку со одредени рати, дали на 12 месеци, значи сепак имаме олеснителни околности да тие неосновано искористени средства бидат вратени во буџетот, затоа што тие се сепак буџетски, народски пари. За да нема вакви непријатни состојби, од меѓуопштинскиот центар за социјални работи апелираат секоја промена во социјалната состојба на семејството корисник на било кое право да ја пријави во рокот 15 дена кај соодветната служба во центарот.